Благодарам. Јас ќе го искористам моето деловничко право за да побарам измена на дневниот ред. Имено јас предлагам точката број 11, предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за игрите на среќа и забавните игри, да биде точка број 4, само за да пукнеме еден балон во јавноста за тоа што партијата ДУИ често знае да каже дека законот за игри за среќа е насушна потреба пред потребата на носење на закони за намалувањето на акцизите за 50% и ДДВ-то од 18 на 5 или од 5 на 0. Па еве можност, ова е закон кој што е поднесен од партијата Алијанса на Албанците, во кој што се утврдува дека објектите за коцкање треба да бидат само во хотелите со пет звездици, а скоро секогаш па овие од ДУИ не обвинуваат дека ние го кочиме тој закон и не сакаме да ги дистанцираме објектите за коцкање од основните училишта, но јас тврдам дека интересот е сосема поинаков. Интересот во законот кој што го турка ДУИ, за кој што приморуваа, уценуваа и притискаа пратеници да водат надлежни комисии, а овие пак кои што ги водеа надлежните комисии по телефон им викаа: „Ќе ја терам работата и ќе ја завршам“, па се осудуваа со автентично толкување поднесено од вицепремиерот, односно првиот премиер во владата Артан Груби, да заобиколат закон каде што никогаш во светот тоа не е случај. Воедно испраќаат автентично толкување за да, повторно ќе кажам, заобиколат закон, а отвараат повик во Службен весник за да доделат лиценца на друг економски оператор, со што директно укажува на тоа дека интересот во законот за игри за среќа е монетарен, е фискален, односно е личен, стекнување на лично богатство за одредени клики и одредени структури блиски на власта. Јас предлагам да биде овој закон од 11-то на четврто место, за да можеме да видиме и да извадиме на чистина дали партијата која што праќа автентични толкувања и која што ги притиска претседателите на комисиите да работат неделовнички и незаконски, интересот им е дистанцирање на овие објекти подалеку од училиштата или интересот им е само во средствата кои што треба да ги наплатат од таквите оператори. Да сумирам, предлагам измена на дневниот ред, точката 11 да биде точка 4. Благодарам.